За прв пат во Прилеп, а втор пат во Македонија, се направи специфична операција на главата на радиус на лакт, која што е доста специфичен медицински зафат со вградување на имплант на местото на фрактурата. 37-годишниот прилепчанец кај кого била направена операцијата се чувствува добро и за неколку денови се очекува да биде пуштен дома. Истата ја изведоа доктор Кире Јоновски од Прилеп и доктор Игор Мерџановски од Клиниката за трауматологија од Скопје. Со ова сакаме да почнеме со нови процедури, да имаме децентрализација на медицинските процедури кои се вршеа претходно во Скопје, да ги вршиме и во нашата болница. Оперативниот тек, значи, помина уредно, пациентот се чувствува добро, тимот на ортопедско-травматолошко одделение се надева дека со континуирана едукација и со воведување нови методи за лекување во иднина ќе придонесеме за што поголем број на задоволни пациенти кои ќе бидат третирани тука во нашата болница. Исто така можам да ви најавам дека најверојатно од следната недела ќе почнеме со операции на рбетен столб. Тоа ќе биде уште една новина, исто така под менторство на доктор Игор Мерџановски, за да пациентите не одат во Скопје. Тоа ќе биде исто така прв пат во нашата болница. Идејата во иднина е да се започне со многу поголема децентрализација на сите вакви операции низ градовите од Македонија. Пациентите да не патуваат до Скопје, каде и онака е преблокиран со работа клиничкиот центар. Децентрализацијата значи дека сите пациенти треба да се лекуваат во своите градови, да се лекуваат, така кажано, дома, да не мора да патуваат, да се изложуваат на трошоци. Така да дел од тимовите од Клиниката за травматологија, ортопедија, интензивно лекување и ургентниот центар, тоа РИЛУЦ така наречено, исто така со новото раководство, со директорката која што ни е на Клиниката за тоа РИЛУЦ, направивме план и програма која што полека ја остваруваме. Ќе повторам, ќе биде тешко, но еве имаме слух. Директорот на Прилепската болница успеа да издејствува да му се донесат специјални импланти за ваков тип на операција. Исто така издејствува да се донесат импланти за операции на болестите на рбетниот столб, кои што ќе почнеме од наредната недела, се надевам да ги работиме и тука. Така да дисперзијата од централното подрачје према внатрешноста е многу битна, поготово за пациентите, а најмногу и за клиничкиот центар кој што е преоптеретен со работа. Наредната недела во Прилеп за прв пат ќе се изведе и операција на рбетен столб.